Денешната средба ја следи колешката Симона Петровска. Симона, почна ли состанокот? Дали пред денешната средба се дозна за што ќе разговараат? Да, Александар, состанокот започна пред половина час помеѓу владата и синдикатите. Од владата информираа дека се работи за консултативен состанок, додека пак синдикатите не знаат за што се повикани. Пред почетокот на средбата изјави за медиумите дадоа од Сојузот на синдикати на Македонија, кои кажаа дека остануваат на нивните барања. Во продолжение слушаме нивната изјава. Добивме повик од владата дека денеска треба да одржиме состанок со почеток во 12 часот во билатералната сала. Сојузот на синдикатите на Македонија дојде денеска да ја праша владата до кога планира работниците да чекаат зголемување на плати, иако немам информација за што точно ќе биде состанокот. Тоа што можеме да видиме е дека и други колеги од други синдикати кои за жал избегаа од камерите ќе присуствуваат на состанокот и дополнително да им кажеме на владините функционери дека едногласно донесовме одлука на јавната седница на органите и телата на ССМ, доколку не ги зголемат и минималната плата и платите на сите работници, и доколку 12,6% не се зголемат платите во јавниот сектор, дека ќе треба да поживеат на минималец. Тоа е тоа што можам да ви го кажам за почеток. По завршување на средбата ќе имаме веројатно повеќе детали. Инаку во февруари синдикатот побара да се зголеми минималната плата и таа да биде 30.000 денари, а придонесите за разликата да ги плати државата. Владата го одби тој предлог, пошто синдикатот излезе на протест. Значи, во моментов се одржува средба овде во владата помеѓу претставници на владата и синдикатите. За што точно ќе се разговара и што е одлучено, доколку има такво нешто, гледаме во наредното информативно издание на Вестите.